Добар ден во пладневното издание на вестите на Канал Плюс телевизија. Следи кратка најава за дел од она што ќе гледате во нив. Јавен повик за доделување финансиска стимулација за средните стручни училишта во Република Македонија, кој за 40 дена ќе биде распишан од Министерството за образование. Почна чистењето на река Брегалница на потегот од Бања Кежовица во долниот дел на реката. Денеска е Света Петка. Таа се смета за заштитничка од разни несреќи, но и од многу болести. Министерството за образование и наука за околу 40 дена ќе распише јавен повик со кој ќе додели финансиска стимулација, еден вид субвенција наменета за средните стручни училишта во Република Македонија, кои ќе функционираат како реални училишни компании. Субвенција од страна на државата во износ од 20 и 30.000 евра ќе добијат средните стручни училишта во кои ќе функционираат реални училишни компании. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски денеска најави дека за околу 40 дена ќе биде распишан јавен повик на кој што ќе можат да се пријават сите средни стручни училишта во Република Македонија кои ќе формираат училишни компании. Јас верувам дека ова ќе биде доволна мотивација за поголем дел од средните стручни училишта да искористат оваа можност, а исто така и добар сигнал до учениците да бираат запишување што повеќе во средните стручни училишта. Оваа мерка без помош од државата функционира неколку години. До сега се отворени 11 училишни компании. Целта е преку училишните компании да се зголеми интересот за средно стручно образование, учениците да бираат дефицитарни струки со кои многу полесно ќе најдат работа. Локалниот панел ромски деца на улица кои питачат и се исклучени од воспетно-образовниот процес во општина Штип во моментот се одржува во општината. Настанот е дел од национална Барвалипе програма во Македонија, имплементирана од Ромски младински центар Куманово, финансиски поддржан од Ромската канцеларија при фондацијата Отворено општество во Будимпешта. Проектот има за цел да им овозможи на младите роми да ги градат своите капацитети за делување на локално и национално ниво за доброто на ромската заедница. Тенденцијата на проектот е да ја подигне свеста кај младите роми за поактивно учество во процесите на донесување одлуки во насока на решавање на прашањата кои ја засегаат ромската заедница преку лобирање и застапување на локално и национално ниво. Проектот на владата на Република Македонија за чистење и уредување на коритата на реките кои течат низ државата продолжува и понатаму да се реализира. Овој проект без проблеми продолжува и во општина Штип во однос на чистење на коритото на река Брегалница. Откако беше исчистено дел од коритото на реката во 8 ноември во близина на стадионот и кај познатиот извор Лџи, денеска започна активности за уредување на делот кај Бања Кежовица. Тоа е место викано под Бањата, значи овде имавме големи проблеми за време на поплавите во пролет. Беа поплавени земјоделските површини и викенд куќи. Е лоцирана како една од критичните точки на река Брегалница. На овој потек не беше до сега вршено чистење и затоа се создадоа големи средорети со обилна вегетација. До петок љубителите на филм ќе имаат можност да ги погледнат најдобрите филмски остварувања од Германија. Имено по 7 пат се одржува неделата на германски филм во мултимедијалниот центар на УГД. Влезот за сите филмови ќе биде бесплатен. Од вчера започна неделата на германски филм во Штип и ќе трае до петок. Традиционално влезот за сите филмови е бесплатен, а филмовите се прикажуваат во мултимедијалниот центар на УГД. Неделата на германски филм е одлична можност да се видат најдобрите филмски остварувања од Германија. Проекциите се закажани во 20 часот, освен во четврток, кога на репертуарот ќе се најдат 2 детски филма кои ќе се прикажуваат во 17 и во 19 часот.
Неделата на германски филм која годинава се одржува по 7-ми пат е резултат на одличната соработка со амбасадата на Сојузна Република Германија во Република Македонија и Прокредит банка како организатори на овој филмски фестивал, кој се одржува во Скопје, а дел од програмата се прикажува и во Штип. Имено, вчера пред многобројната публика беше прикажан криминалниот филм Роден во болка. Денес, со почеток од 20 часот, љубителите на филм ќе имаат можност да ја погледнат драмата Феникс, а утре во истиот термин ќе се прикажува трилерот Хакери, додека четврток е наменет за помалите, односно ќе се одиграат два детски филма. Едниот со почеток од 17 часот насловен Лола на грашокот, а вториот детски филм Спасете го Рафи ќе започне во 19 часот. Последниот ден пак е наменет за повеќе смеа, односно со комедијата 300 збора германски кој ќе започне да се емитува во 20 часот, ќе се заокружи овогодишното 7-мо издание на неделата на германски филм. Денеска православните верници го слават празникот посветен на Света Петка или познат кај народот и како Петковден. Таа се смета за заштитничка од разни несреќи, но и од многу болести, поради што народот ја нарекува уште и мајка Параскева. Голем број верници денеска го посетуваат манастирот Света Петка во село Видовиште Кочани. Денеска се празнува празникот Света Петка. Култот кон Света Петка кај нашиот народ е многу раширен. Таа се смета за заштитничка од разни несреќи, но и од многу болести, поради што народот ја нарекува уште и мајка Параскева. Многу лековити избори се поврзани со незиното име и се наречени петочни води. Еве што велат свештениците за животот на оваа светителка. Незинот живот е и самиот назив преподобна Параскева, значи таа не е како другите светители кои загинале маченички, туку таа ја доживела живеела својот живот и се упокоила. Важното е тоа што пронаѓањето на незините мошти се случуваат на чуден начин, кога биват откриени во гроб каде што бил на незинот гроб бил погребан некој мртов морнар. И по насон им се сонило на верниците да го откопат замрисаното тело и копајќи го, тогаш ја пронашле светата преподобна мајка Параскева. Петковден како домашен празник со служби посветени на Света Петка, со чекање гости и со други обичаи и свечености го празнуваат голем број македонски семејства. На иконите на кои прекажана оваа светица најчесто стои надписот "Верувам во еден единствен Бог и во Светото Тројство". Еден од обичаите кои се практикуваат на празникот на Света Петка е петолебие, кога луѓето носат 5 лепчиња во црквата, во спомен на настанот од Библијата кога Исус Христос со 5 леба нахранил 5000 луѓе. При тоа 5 лепчиња се осветуваат, при што едно му се дава на верникот, а 4 остануваат во црквата. Голем број верници денеска го посетуваат манастирот Света Петка во кочанското село Видовиште. Најмалку 293 лица загинаа вчера, а на 1000 се повредени во силниот земјотрес со интензитет од 7,5 степени според Рихтеровата скала, кој го погоди североисточниот дел на Авганистан, а беше силно почувствуван и во Пакистан, Индија и Таџикистан. Најголем број жртви има во Пакистан, 228, во Авганистан загинаа 63 лица, а 2 во индискиот дел на Кашмир. Меѓу жртвите има и најмалку 12 ученици кои се прегазени во човечко стампедо во северен Авганистан, додека се обидувале да побегнат од училиштето кое се уривало. Во стампедото се повредени уште 35 лица. Помош на владите на Авганистан и Пакистан им понудија САД и Обединетите нации. Американската влада е во контакт со владите на Авганистан и Пакистан и подготвени сме да им пружиме секаква дополнителна помош која ќе им биде потребна, изјави потпаролот на Белата куќа Џош Ернест. Курсот на еврото во однос на американскиот долар минатата недела падна 2,9% на 1,1018 долари, најниско ниво од почетокот на август. Еврото ослаби во однос на напознатата валута за 1,3% и на 133,8 ниско ниво за еден месец. Курсот на доларот во однос на јените скокна 1,7% на 121,45 јени. Најголемиот неделен губиток на еврото во однос на доларот е последица на најавата на Европската централна банка дека нејзините челници во декември ќе разгледуваат дали ќе се воведуваат дополнителни поттикнувачки мерки.
Девојка сакаше да се самоубие со скокање од мост во кинескиот град Нанџинг. Сепак тоа не ја успеа затоа што во последна секунда ја спречи возач на автобус. Тој забележа дека девојката сака да скокне од мостот, па веднаш го сопре автобусот, ја тргна девојката од оградата и ја внесе во автобусот. Возачот со име Бијан Пенг е херој на денот во Кина, откако успеа да ја спаси девојката и со помош на неколку случајни минувачи ја внесе во автобусот пошто повика полиција. Сето тоа беше снимано на безбедносната камера во автобусот. Македонската кошаркарска федерација настојува на селекторската позиција повторно да застане Марин Дукузовски, со кого Македонија го постигна историското 4-то место на Евробаскетот во Литванија. Маријан Страбиновски, кој ги предводеше црвено-жолтите на Евробаскетот во Загреб, повеќе не е селектор, откако управниот одбор на МКФ на денешната седница го прифати неговиот извештај и му се заблагодари за досегашната соработка. Македонската кошаркарска федерација ќе формира 3-члена комисија на чело со председателот Петар Наумовски, која ќе има задача да го убеди Докузовски да ја прифати селекторската позиција. Сакаме тој да создаде нова репрезентација, да им даде шанса на младите чие време доаѓа. Очекуваме слично од Страбиновски, но ниту Младеновски, ниту Мегдевски не добија вистинска шанса, изјави председателот на МКФ Петар Наумовски. ФИБА, Светската кошаркарска федерација, ги објави 10 земји кои изразија подготвеност да го организираат квалификацијскиот турнир за Олимписките игри во Рио. Чешка, Турција, Грција, Италија, Србија, Германија, Иран, Израел, Италија, Мексико и Филипини се земјите кои се подготвени да бидат домаќини за турнирот. ФИБА ги објави критериумите за организација на овој турнир, најдобри услови за играчите, искуство со организација, инфраструктура, промовирање на кошарка. Турнирот е следната година, а победниците ќе обезбедат пласман за Олимпијадата во Рио де Жанеиро. Овде е крајот на вестите. Повеќе информации гледате во Дневникот во 16:30. Имајте пријатен ден.